Почитуван претседател на Собранието, почитувани колеги пратеници, почитуван господине Сугаревски. Прво, госпоѓа Толга Најденовска, како претседател на Собраниска комисија, но пред се како пратеник избран и делегиран од народот и од граѓаните, не одговара пред Горан Сугаревски или пак пред СДСМ, или пак пред пратеничката група на СДСМ. Олга Најденовска одговара првенствено пред македонскиот народ и пред граѓаните што ја избрале и кои што ги претставува. Значи, таа не одговара пред СДСМ или пред вас, туку таа одговара пред граѓаните кои што најдобро ја знаат. Пред граѓаните на Ченто, на Автокоманда, пред граѓаните на Железара, на Трубарево, на Брњарци, на Булачани и на еден куп населени места кои што таа ги претставува, а на кои што многумина од вашата пратеничка група им е почест имињата на овие места да ги изговорат. Значи, таа одговара пред тие граѓани. Олга Најденовска одговара пред граѓаните во општината во која што ВМРО-ДПМНЕ и оваа коалиција има или 20.000 гласа, или 23.000 гласа, или 25.000 гласа. А СДСМ не знаеме дали има 7, 8 или 10. Тоа е целата мистерија на изборите во Газибаба од која што доаѓа господјата Олга Најденовска. Дали СДСМ ќе изгуби 3-1 или 4:1? Дали ВМРО-ДПМНЕ ќе качи од 20.000 на 25.000 гласа, или пак СДСМ ќе качи од 7.000 на 9.000 и тоа ќе го претстави како голем успех, а 10.000 гласа веќе ги сметате како голема победа и голем резултат во Газибаба. Е, тоа се луѓето кои што најдобро ја познаваат Олга Најденовска и кои што гласаат. Е, тоа е тоа. Тие луѓе ценат за нејзината одговорност или неодговорност. Тие треба да ја прозиваат или да не ја прозиваат, а не СДСМ и грст луѓе кои што тука се потпишале на некаков текст и демек вие ќе барате одговор од Олга Најденовска. Олга Најденовска ќе си излезе пред граѓаните на Газибаба, пред граѓаните, како што ви реков, на Железара, пред граѓаните на Автокоманда, пред граѓаните на Керамидница, пред граѓаните на Трубарево, пред граѓаните на Булачани. Знаете што е режим? Режим е 11 куршуми во телото на Диме Ицковски поштарот. Тоа е режим, господине Сугаревски. 11 куршуми на Диме Ицковски поштарот од Булачани. Тоа е режим. Вие ќе зборувате режим што било или не знам како. Велите 60 пратеници на ВМРО-ДПМНЕ не значат ништо. Да, знаеме, за вас граѓаните не значат ништо. Знаеме, знаеме кој сака да ве доведе на власт, знаеме како сакате да дојдете на власт, но немате легитимитет од народот. Олга Најденовска ќе ја ценат граѓаните на Република Македонија и граѓаните на општина Газибаба.